Се надевам дека овој пат опозицијата нема да бара повторно алиби за нови одлагања или бойкотирања на изборите. Знаеме дека СДСМ има богата историја на одбегнување на избори, на барање на алиби за бойкотирање на изборите и така натаму, така што вчерашниот договор е многу важен. Сега е многу важно тој да се спроведе, да се имплементира, да немаме повторно обиди на опозицијата да во фаза на имплементација да нешто одбегне или да пролонгира и така натаму. Се надам дека овој пат ќе изигра чесно и дека навремено ќе се спроведе се што е договорено за да може оваа година се одржат изборите и да му се даде можност на народот да си го каже своето мислење.